се појавија во јавноста, јас ке ги наречам кредибилни наводи, дел медиумски, дел и други, за контакти за АФ Мицковски, договарање заедничка влада. Моето прашање би било, зошто ВМРО ДПМН е, ако е толку сигурно во својот изборен потенцијал за победа, би влегувал во тој тип на комуникации, во договарање на такви формули? А комуникацијата која што пред се постои во рамките на собранието, не е за некоја таква формула, туку комуникацијата која што постои во собранието помеѓу пратениците е примерно насочена кон една цел – предвремени парламентарни избори. Што мислите за една таква идеја? Заедничка влада на СДСМ и ВМРО ДПМН? Јас прво што би кажал е дека мислам дека најголем проблем кој што го имаме во политичкиот систем и во политичката култура е фактот дека политичка партија како дуе на власт повеќе од 20 години. Мислам дека е здраво, примерно за ДУИ да замине во опозиција.